Фонтаната кај Штипската гимназија ќе се обнови, местото ќе добие нов лик. Истакна градоначалникот Иван Јорданов при денешниот увид на градежните активности. Средствата за проектот се обезбедени од буџетот на гимназијата, а со истите освен нова фонтана ќе се работи на партерно уредување во овој простор. И денес заедно со директорката на гимназијата сме овде да направиме увид. Станува збор за проект кој што е финансиран од страна на гимназијата Славчо Стојменски за уредување на едно запоставено место во рамки на гимназијата Славчо Стојменски, еден зелен појас кој што дополнително ќе се уреди со нови канделабри, со урбана опрема, заштитна ограда и исто така местото кое што беше предвидено за фонтана, која што беше подолги години нефункционална, со оштетена инсталација, ќе добие нова содржина, односно нова модерна фонтана, која што во годините кои што следат ќе биде функционална, како што доприлега на едно централно училиште на гимназијата Славчо Стојменски, која што е ликот на градот Штип. Според директорката на гимназијата Весна Ристова, ова ќе значи придонес во целокупната слика на градот, а ќе биде само еден сегмент за подобрување на условите во гимназијата. Друго на што ќе се работи е поставување на штедливи светилки во спортската сала, а за активностите во дворното место искористени се 2 милиони денари. Отпочна средување, односно партерно уредување на овој дел од дворот на гимназијата, кој што е во наша собственост и кој што ќе заличи на едно убаво урбано живеење на не само на нашата гимназија, туку и на целиот град, со оглед на тоа што гимназијата се наоѓа во централното градско подрачје и слика не само на дел од нашата институција, туку на целиот град. И сметам дека заедно со градоначалникот, значи ќе направиме едно ново лице на урбан и европски изглед на нашиот град. Како што додава градоначалникот Јорданов, до крајот на годината ќе бидат инвестирани сите буџетски средства со кои што располагаат основните и средните училишта во Штип со цел нивна модернизација и подобрување на условите.